Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного. Сына и Святый Дух. Аминь. Возлюбленные во Христа Бога, братья и сестры, Денеска Святая Церковь упразнува один от најтажните дни во литургиската година после Велики Петок, свирепото убиство на светиот Продром Христо, крстителот Христо, Јован, че живот беше беспрекорно чист и свет. Почувајќи ја тоа како е зачнат во утробата на неговите свети родители, Елисавета и Захар. Во длабока старост, кога човекот после 80-та година е стерилен за да има пород, Господ благослови Захарија и Елисавета да го добијат својот син, кошто ќе го родат за целиот свој живот да му служи на Господ. И тој кој што меѓу мажите од мајка роден е прв после Христа, од левата страна на Христа Господа е насликан на познатата иконографска композиција Deis или молитва, а од десната страна на Христос Богомајката. Двата најсвети представници на родот човечки, судејки според светоста на нивните животи од раѓањето нивно до нивната смрт. И тој, толку светиот, доживеа страшна смрт, му беше отсечена неговата света глава. Зошто? Затоа што немаше никаков повод, никој причи. Но човек кога сака, ке ја измисли. Па ние живееме во еден свет, кој што се којдневно продуцира измислени вистини, лаги, обвинувања, ликвидацији на безброј логе заедници свети. И се ми е доволно јасно и разбирливо, зарем треба да се објасни измислената причина за смртта на свети Јован Крстител. Но знаејќи го тоа нашиот народ, развива невидена љубов кон светиот крстител Христо. И на денешен ден ниједен православен христијанин не си допушта на трапезата да јаде храна што ја има бојата на крв. Особено тоа важи за плодовите што земјата ги раја. Лубеницата, патлиджанот и сличните плоди. Не затоа што тоа е канонско барање на Светата Црква Божја. Апсолутно, само тоа не е така. Но ние, православните христијани, доброволно се откажуваме од употребата на тие плодови. Потоа се откажуваме од сите задоволства и забави, почувајќи го и забавното бањање
во морските и езерските и речните води. Дека тоа на Христа и Светиот предеча Христов Јован не име мило, не име поволја. Следочат бројните трагедии што во денешен ден се случуваат зарад непочитување на тие правила на живење во Светата Црква во овој ден денешен. Ние стружани имаме безброј примери од тој тип. Јас намерно нема да се спомнувам на и конкретно да ги посочувам, бидејќи сите ги знам. И тие се навистина трагични, тешко залечени до ден денешен. Оние кои што му го одзедоа животот на светиот претеча со отсекување на неговата света глава. Ги изгубија животите на сличен начин, поминувајќи ја реката Сула во денешна Шпанија, среде зима, откако влегле во водата, водата нагло смрзнала и мразот им ги отсекол глава. Тоа не е освета, Господи. Тоа е последица на нивната свирепост, беззаконие, последица на омразата во која што живееле и во која што биле задоје. Пред се Ирод и Ада, жената на Ирода, која што била пред тоа законита жена на родениот брат на Ирода Филипа. Свети Јован Претеча бил против тој незаконит брак и го карал царот Ирод да не ја зема жената на својот брат за своја жена. Таа тоа не можела да му го прости, но и Ирод. За разлика од Ирод и Ада, Ирод негувал потајно, скриено чувство на почет спрема свети Јован, бил свесен за неговата светост и мудрост, сакал да го слуша секој негово кара, кажуваја, па и неговите карања, сакал да ги слуша и многу често и да ги послуша. Наспроти него, Ирод и Ада ги чекава своите 5 минути за одмаз. Во неа созреала идејата да му го одземе животот на светиот продромос Христо. И тоа се случило така во денот кога Ирод го славил својот роденден. Царска гозба, пребогата со секакви јадења, кои што ги разгоруваат страстите, но и со секакви пиења, особено вино, од кое што Ирод бил веќе опиен, кога пред него и пред сите гости од Ирода повикани на роденденот, излегла керката на Ирода Салома и почнала да игра заносен танц. Со тој танц таа го магипсала Ирода до тој степен, што тој во пијанството свое, не знаеки како да ја заблагодари и со што да ја возврати, и ветил дека е способен и решен да ја даде се што ќе побара од него, па дури и половината од своето царство.
I tije strašni 5 minuti i rodijada gdje se očekala, vidjeti kjerkata dotrčala do nea, za da ja praša za solic. I ta go kažala svoje to pobaraja, glavata na sveti od preteča na bljudo, drvena plitka čini. Ta glavu pobarala pred site, videti caro Tiro, vetovanje ko go kažala, ko prisusko na site zvanici, iako se ispotresol, koga go čul, baranje to, ne sobral sili da kaže ne. Go ispratil krvniko vo zatvorskata kelija, kade što predka bio zatvoren sveti Jovan Krstite i moja ocek legla. Spored predanije, zlobnata i rodijata, ne samo što ja dobila glavata na sveti Joga, tuku od zloba i omraza zela igla i go izbodila jazikot na sveti Joga. Denešnjovo sveto evangelije i ova epizoda od sveštenata istorija na svetata crkva Hristova je iskoristio sveti Jovan zato za jedna bleskava beseda za ženata Božja. Ta beseda sveti Jovan zato razlikuje dva tipa na ženi. Jednata je olicetvorena vo likot na Bogorodica Majka i na toj tip na žena i pripadlja cite ženi što saka da go sledat nezinjot primjer. A vtorata žena je Irodijana. I site ženi što go sledat nezinjot primjer. Dva protivstaveni, radikalno protivstaveni tipovi na ženi. I žena te i denje stekle to izbor. Ako saka da bide majka, sopruka, ekonomisa, domostrojiteljka, ako saka da bide naučnik istinski, umetnik istinski, i sve što proizlegova od sposobnosti na ženata da sozdava, da tvori, treba da go sledi primjerot na Bogorodica Majka. Ako saka da učestvuva vo destruktuiranje to na svetot od Boga sozdane, vo činot na urivanje na sozdanenje od svet, наредок и поредок от според кој што функционира светот во кој што човекот живе, но и човекот и неговиот живот, тогаш треба да го следи примерот на Иродија. Тешко ли е и денеска да ги разпознаеме тие два типа? Толку се приметни, толку се присутни во светот. Со тоа што првиот тип, типот на Богородица, е скромен, скриен, не ни се наметнува, то него треба да се дојде со труд, со напор. А вториот, просто е агресивен, нападен, освојува, поставува услови тешки за исполнување доколку човекот, односно жената, има трошка христијанска совест во себе си. И сето тоа велам светиот Јован Златоуст во спомнатото слово за жената го има прекрасно.
razčlenito, objasnito i otkrije. Ajde, braće i sestri, da go sledi me priberotna Bogorodica Majka. A Irodijada i nezina takerka Saloma neka vidat predmet na naše to sožalovanje. Neka vidat si te ženi nalik na tije dve ženi predmet na naša ta molitva za njivno spasenje. Ako je možno, Gospod, ili da gi spas. Iako ti je nese sposobni da prinesa takva molitva svema Boga, niti za sebe si, a ušte pomalku za drugi. No to što ti je ne umea, to za što ti je se one sposobile, da go napravi mesite, nije, braće i sestri. Amin. Čestitam.